Тоа што го знаевме ние како советници дека овде ќе се гради според детален урбанистички план кој е донесен во сила 2013 година. Значи сите параметри што се како основа за донесување на тој детален урбанистички блок се веќе стари. Значи имаме многу нови жители, исцрпени четврти со жителство, пренатрупани инфраструктурни објекти, така да и од една страна самиот тоа таков објект треба да се ревидира за да се види дали воопшто ни треба во Карпош еден таков објект кој уште дополнително би ги отежнал ситуацијата во општината. Како советници преземавме све што можевме во однос на Советот. Овој објект се изработува преку урбанистички проект, значи не е како дуп што би поминал ни Совет, значи ние буквално немаме никаков друг начин. Го гледавме како урбанистички проект и пробувавме све што е во законски можно да направиме, да видиме дали постапката е во ред, ако не е во ред, да алармираме. Во однос на донесеното позитивно конзерваторско решение од Националната установа Конзерваторски центар, прво е спорно тоа што самиот директор на таа установа беше и член на комисија на урбанизам во Општина Карпош. На некој начин веќе од Општината прима пари за да даде едно одобрение, а потоа во функција на директор дава уште едно одобрение. Имам информации дека се изготвил самиот составил комисија која потоа добила позитивно конзерваторско решение кое е во согласност на неговите барања и на градоначалникот. Меѓутоа не е во согласност со правилникот по кој се изработува едно такво конзерваторско решение. Ние и со правен трим се консултиравме, значи поднесовме прво жалби, а потоа поднесовме и барање за преиспитување на ова позитивно конзерваторско решение бидејќи не ја задоволува формата на правилник од институциите и да се поништи таквото донесено конзерваторско решение, со тоа и да се поништат сите активности што произлегуваат од него. Значи, тоа беше основа за добивање дозвола за градба. Меѓутоа, има уште една спорна работа. Самата парцела е во две зони на заштита. Едната е во трета зона на заштита, другата е во втора зона за заштита. За едната треба да даде мислење Националната установа Конзерваторски центар, другата треба да даде мислење Управа за заштита на културни споменици. Такво мислење како втора институција немаме добиено. Значи се покрива самата постапка не е легална дури и ние кога бевме до самите институции ни кажува дека никој до сега не поднесел вакви жалби. Самите институции треба да си вржат некоја ревизија и да гледаат колку се исправни процедурите, кај не го прават тоа, ние како граѓани сега настапуваме. И буквално сите институции ќутат, се прегласуваат како ненадлежни, се чудат зашто некој поднел жалби, зашто некој сега оспорува нешто и како да се снајдат да излезат дека не да префрлат топката во туѓиот двор, тоест кај некоја друга институција. Ние знаеме дека Министерството за култура е надлежно и дека двапати ни е одговорено дека постапуваат, дека е сложена постапката, меѓутоа постапуваат. Не ни дадоа информација дека се ненадлежни. Доколку се покаже дека таа е нелегална, треба да се прекине градбата и сите тие инвеститор што ги преземал активности да во однос на трошкови да му бидат вратени. Ке има тужби како што има и многу пати до сега до Општина Карпош и све се тоа тужби од големи инвеститори, од луѓе моќници во однос на тоа што добиле ја би рекла виртуелно право на хартија, исцртано, а ние со укинатиот дуп сме им го одземеле на некој начин и сега не носиме дупови и они имаат изгубено право и ја тужат општината и за чудо, мислам, во нашиот правен систем, добиваат оштети. Повторно влечат пари од општината за буквално никакви активности, за некои работи што се изгласани на Совет, и тоа нелегално, никој тогаш не потекнал активност да види дали како се донесени тие работи, ние ги најдовме пропустите, ги однесовме на уставен, се укинати неколку дупови и сега прстот е во нас дека ние сме ја загрозиле општината, еве сега ќе биде повторно дека ние што го наоѓаме пропустот и ние што реагираме како граѓани место институциите, ние сме виновни за тоа што општината ќе биде во тешка финансиска состојба. Не тие што треба да ги бранат процедурите, тие што треба да бидат должни да ги запазуваат сите законски процедури и да ги проверуваат колку се правилно донесени.